Градежните активности за изградба на брана на река Отиња во Штип продолжуваат. Денес увид изврши министерот за транспорт и врски Благој Бочварски, кој истакна дека е задоволен од текот на извршување на работите, бидејќи градежништвото се одржува во време на разни кризи во државата. До сега се завршени бетонските работи долж оската на браната и на обточниот цевковод. Во наредниот период предвидена е реализација на повеќе активности. Конкретно, во делот на темелот ќе се работи на левиот и десниот брег, а паралелно со тоа ќе тече изградбата на обточниот цевковод кој се поставува врз изготвена бетонска плоча. Цевководот е со профил од 1700 фи и неговата должина е 165 метри. Вкупната инвестициска вредност на овој многу значаен и голем проект за градот и за Штипскиот регион изнесува 306 милиони денари. Освен брана на река Отиња, Бочварски истакна дека континуирано се работи на реконструкција на неколку улици во Штип, меѓу која и веќе завршената Панче Карагьозов. Од големо значење за граѓаните од истокот е изградбата на втората делница од експресниот пат Штип-Кочани делница Крупиште-Кочани. Би сакал да информирам дека експресниот пат Штип-Кочани, кој е многу значаен за целиот овој регион од државата, и е многу фреквентен, се работи исто така со одлична динамика. Неговиот прогрес на работите е околу 80% и очекуваме во текот на оваа есен да привршат градежните работи и на овој експресен пат. Би сакал да истакнам за уште еден проект кој го реализираме преку Министерството за транспорт и врски. Правиме избор на компанија која што ќе изведува оградата на река Отиња. По изборот на надзорниот орган за кој што постапката е веќе во тек, очекувам во текот на месец јуни да започне постојувањето на оградата и на другата страна на коритото на река Отиња. Исто така средства обезбедени од Министерството за транспорт и врски. Оградата ќе се простира од јавното предпријатие ИСАР, од седиштето на јавното предпријатие, па се до вливот на река Отиња во река Брегалница. Инаку, брана на река Отиња е проект кој треба да биде завршен до почетокот на 2024 година.